Galiuką Dvinicija. Ako da kaleme, svitli na namrakot. Ako da topeš snegovi, fatani v odviženje. Kako da stanova v jedinstven svedok za baknežot, medju metalot i gromot. Koga je ljubav Venecija, kako da mu pronajdova v prstini na kamenu, kako da je odjeluva v duševa, v telodo, kako da popada v barvo na telodo, cmilot i trendafilot. Koga je ljubav Venecija, kako da vnesuva летен воздух во воздухот зимен, како да ги открива сите рудници на злато, како да добива телефонска врска со сонот од сите усвани работници. Одија љубев Вениција, како што ги отвора в пролетните аптеки смескени во гласот од Славеа, како што Славеа ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми одземаше тежината додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што јас не знаев како би умрала, ако таа не се родеше. Кога е љубев Вениција, како да учествува во создавањето на првата македонска држава.